Најдобрите каменички спортисти се собраа на едно место. Преку промоција на спортот и спортските вредности за уште еднаш да му одадат почит на загинатиот бранител Миле Јаневски Џингар. Овој пат, наместо само мал фудбал, турнирот опфати повеќе спортски дисциплини. Во мал фудбал имавме 6 екипи пријавени, во ракомет имавме 3, во баскет 5, машка конкуренција, во женска конкуренција 4 и поединечните спортове имавме пинг-понг и стол и тенис. Најдобрите ќе заминат на викенд во Охрид на сметка на општината. Во баскет, машка конкуренција, првото место го освои екипата на Клиф оф Мохер, додека второ пласирана беше екипата на Коце Комерц. Во баскет, женска конкуренција, победи екипата на ресторан Шизик, додека второто место го освои екипата на Пајо Го. Во пинг-понг, поединечна конкуренција, победник беше Антонио Димитровски. Во тенис, машка конкуренција, во поединечна конкуренција, победник беше Дарио Стојковски, додека во женска конкуренција победи Анастасија Стојковска. И неку бранителот Миле Јаневски Џингар, заедно со уште 7 припадници на единицата Волци во 2001 на 28 април загина кај Вејце. Од тогаш до сега, Македонска каменица секоја година организира меморијален турнир, пригодно одбележување, а Каменичката гимназија го носи неговото име.